Здраво, Марк. О, здраво, Тамара. Добар ден. Добар ден. Гледам нешто правиш денес ново. Домати, домати, брускети од домати, да, од Еко Миранов. Блиску од Велес. Па да пробаме, м? Обавезно, тоа треба да се проба. Ние измеѓу време што Тамара проба, одиме понатаму, одиме да ги посетиме. Здраво. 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 Повелете. Значи, овие се веќе во завршна фаза сите, последен ден им е на сушење. Океј. Денес веќе ќе мора да ги собереме, они можеше и вчера да бидат собрани, меѓутоа јас ги оставив уште една ден, сонцето е добро, не им смета ништо, иако добијат уште малку да изгубат, после тоа ќе се вратат со она спремањето повторно во набрекната состојба. Да. Знаете, јас не сум долго, долго време во Македонија. Секогаш јас имав прима да ги пробам производите што се надвор од Македонија, да кажам, од Италија, од Франција, све тоа. Да. Како чудо има убавини во Македонија. Не се знае што имаше толку убави и, како да кажам, и домати суви. Да, ајде, па, јас сакав топ. Баш тоа, на начин како што ги сушат во Италија, Турците сушат исто така на сонце. Значи, овдека нема дехидратор, нема ништо вештачко. Убавината е затоа што го собира. Да, да, да. Природа, гледате, прашина нема нигде. Ништо, не, не. Супер. Ние и природата, Марк. Ние и природата. Е, тоа е. Нема друг збор. Тоа е. Тоа е тоа. Ние и природата, да. Една сушара. Ова овдека се доматите во маслиново и во обичен ова зејтин, а ова е, речи го, ова е песто сосот. Значи, вонатре има од пармезанот, има босилок, има мелени ореви и така некои други меруди. Проба. Ич, ич не го. Феноменално, да. Можам да знам. Многу добро. И да кажеме дека ние сме тие што почнавме една приказка, вие треба да влезете во таа приказка. Да продолжат приказната. Така е. Да. Да влезат во приказната и да ја прошириме. Да, и да ја прошириме. На задоволство на сите, нормално. Супер.